утро. Будет новинадыша. Тонкий дождь по небесным глазам. Новый день, не знам, что ты донес. Прекрасен, децата на разпуст, не е како секој ден. Како нешто чудесно, мене да ме мажи. Слушајки ја после таа ташном како плачи, капетанот се кажи. И сите го поздравивме, ни даде две задачи. И пак го поздравивме, гледам околу мене. Стотина прилепчани, ведро разположени во фатите на смејани. На брза, на светлина, ме на писта се наредивме. Еден, за друг, в автобусника да влеземе. Ја стегам си мотишка, да се возвршам не можам. Мисли тиши листата, а целиот се преложам. Кажи ми Господе, како ќе заврши мисијата. Дали повторно ќе ја видам фамилијата. Се прекрасим, ги тегнам тупаниците. Се помолив на Господ за мене и војниците. После тај ја пеам без нанда. Да не се војници кои за мина. Нормално на фонди, се знае што му треба. Еден, но еден, муабети се шират. Ден да се светат, дека нема да се видат. Не е мена шала, со мали запрканци. Се тижи право конвојот без никакви гаранци. Пато тој му возни некој во пекол да не носи. Што и да се случи за Господ ке ни прости. Ние сме чеда на оваа садковина. Шрци за шово, за мотија ни прва година. За пола сава. Таква пена карпала, го тоте страни конвојот. Беше нападна, експлозија сила. И сам се крена високо, ме зули за молен. Од болниците високо, станав на ноте. И си мозик да тапат, слухајте драйкја, зашто нема да запрат. Вали веќи таа вистина. Листи од живот, војници десетни, а не им дозволи да го преживеат нападот. Сине го погледна, лицето на дјавол. Денес, вистината да ја погледнеме во очи. Лејка, во рака, да има задеме почет. Зашто луѓето прерано, го видоја крајот. Македонски маќеници, што денес се во рајот. Знам се што вие ваша нивните родители. Грдо ни е нас, на нивните пријатели. Но тако бе живото. Вие сте која ќе останат во срцето на народот. Тоа